Пациентите и вработените од болницата Јасеново добија нов автобус кој ќе ги превезува до установата. Него го обезбеди Агенцијата за управување со одземен имот. Автобусот е од марката Неоплан, а ќе биде пуштен во употреба откако ќе се регистрира. При неодамнешната посета на болницата со проблемот од превоз до неа беше запознат и министерот Тодоров, кој најави набавка на ново возило. Исто така има еден проблем на кој што треба да се фокусираме во наредниот период, а тоа е проблемот со превозот. Имаат еден автобус кој што е доста стар и ние како Министерство за здравство ќе се обидеме да го решиме и овој проблем, односно да обезбедиме автобус кој што ќе биде во подобра кондиција заради превоз не само на вработените во здравствената установа, туку и на пациентите кои што доаѓаат од Велес овдека во Јасеново. Превозот за пациентите до болницата Јасеново е бесплатен. Истиот од градот поаѓа во утринските часови, а назад се враќа во попладневните.